вашата поубава половина, понежната половина. Тоа е машка работа, не е за жени. Зар јас како маж да вршам женски работи? Ова се чести фрази кои не е необично да се слушнат во македонското општество. Жената се уште се перципира како нежна, убава и кревка, и пол кој не може секаде да биде инволвиран. Граѓаните во најголем дел се свесни со статусот на жената кај нас, сметаат дека нештата не треба да тргнат од нив, туку треба некој друг да ги смени. Господинот Стефан Стефановски од Радишани. Статусот на жената го мери според тоа како тој ја третира собствената сопруга и затоа смета дека на жените кај нас не им недостасуваат права. Секако дека се рамоправни. Ще ги делиме? Ще ги делиме, макар да има некој, да речеме, ајде, од тешките работи. Јас ги вршам, мазе. Меѓутоа, се друго делиме, да полага како. Готовењето мезино е сигурно, тука не сме се мешал никогаш. Господја Сабина Мушепак знае дека освен работата во пекарницата, домашните обврски повторно ја чекаат неизе. Јас ќе ви кажам, не баш. Немаат исти права. Во, например, во кучните обврски, значи жената, ако е на работа, кога ќе се врати дома, пак таа се има 100% работа, а мажите, кога ќе дојдат малце, повише се уживаат. Ивона Петревска знае дека жените во јавниот живот се само бројка, но се надева оти младите ќе го сменат тоа. 50-50 можам да кажам. Така да не сме целосно да кажам рамноправни, негде има на некој во некој институција каде што не се гледа да не е женско, нели да е машко, тука е таа подолго. За Павле Беловски, статусот на жената во нашето општество е проблематичен. Оти е ниска свеста во општеството. Она што треба не загрижува како општество е дискриминацијата која не ја гледаме. Често зборуваме за дискриминацијата на жените во општеството низ призма на бројки. И многу анкети на невладини, но и внатре во стопанството и секторот говорат дека жените се присутни на раководни позиции, но тие не на располагаат со капиталот. И тука почнува главниот проблем, лоцирање на проблемот, односно жените малку управуваат со собственоста во Република Македонија. И од тука почнува самата дискриминација и понатака. Меѓутоа, пак јас би издвоил дека свеста е најголемиот проблем, ако ние ги доживуваме работите. Македонија е во собственост на мажите. Одговорно го тврдам тоа од како представник на мажкиот род, но за да го промениме тоа, мораме да ја промениме свеста. Темата за женските права е присутна. Може би недоволно, но за неа знае да се прозбори. Но и оние што го прават тоа, новинарките и медиумските работнички, многу често се соочуваат со пречки и дискриминација. Истражувањето на платформата ПИНА на жени новинарки дава податоци токму за овие проблеми. Недостатокот на напредок во кариерата за новинарките. Посочуваат колешките дека немаат еднакви можности за да напредуваат понекогаш во кариерата, дека не гледаат, некогаш дури гледаат и различен пристап во однос на нели нивниот напредок во медиумот и едноставно не се задоволни и не сметаат дека дел од нив нели дека имаат исти да кажам шанси понекогаш за некое работно место, можеби кое што ги ќе оди нели таа колешка конкретно напред во самиот медиум. Потоа се издвојува друг проблем, дефинитивно родовата дискриминација, како од надвор од медиумот, значи така понекогаш и внатре во самиот медиум, над 81% од новинарките во земјава имале некаков вид на онлайн вознемирување. Значи, како поради нивната работа, како притисок кој што го доживеале поради нивната работа. За жал, тука дело тоа вознемирување се префрла и понатаму и офлайн, односно и надвор од таа ете интернет сфера, со што дело од нив кажуваат дека добивале и закани, добивале и разни други видови притисоци. Борбата за правата на жените не ги засега само жените, ги засега и мажите, не засега сите.